Над 400 земјоделски производители, главно овоштари и лозари, кои имаат поднесено барање за проценка на штетите и по тој основ исплата на средства за обештетување од пролетниот мраз, сѐ уште чекаат да заврши постапката и да ги добијат парите. Нивната загриженост е двојна, бидејќи освен што насадите им беа 100-процентно уништени и ќе имаат долгорочни последици врз приносите, неостварените приходи ќе ги забават развојните текови. Во Подрачната единица за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани велат дека на терен работите целосно се завршени и дека списоците на евидентираните сопственици на време се испратени до Министерството. Меѓутоа, процедурата заглавила некаде, поради што досега ниту еден производител не добил ниту денар обештетување. Табелите и списковите беа препратени до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Оттаму сите се препратени во Бирото за судски вештачења, каде што ќе се изврши вештачењето и откако ќе биде тоа завршено, ќе се вратат повторно во Министерството и сите луѓе за кои ќе се изврши вештачење и ќе се одобрат средства и истите ќе бидат исплатени преку Агенцијата за финансиска поддршка. На производителите засега им преостанува да чекаат постапката целосно да биде спроведена и да бидат известени кога ќе им бидат префрлени парите на нивните сметки. Друга документација или активности од нивна страна не се потребни.